Барање за итно постапување од ваша страна, како и обезбедување на термин за прием на претставници од НОПА Сарано Скопје, како претставници на граѓаните кои протестираат повеќе од 4 години по основ на неоснованите теретења од страна на ВЕК и неоснованите постапки во судовите. Поткрепа на барањето и итноста е и денешниот протест кој е со акцент да се слушне вапајот на обичниот граѓанин. ВЕК терети граѓани неосновано и незаконито, без материјална и формална исполнетост на услови за учество во правниот, трговскиот и финансискиот промет во РМ преку свои само некои нотари, 15 се моментално, кои прифатиле да донесат решение со кое се дозволува извршување врз основа на наводна веродостојна исправа. И е донесено врз акти кои не се во правниот промет. Е ништавно. Затоа што поскоро треба да реагираат оние кои се прво повикани, прво надлежни и прво одговорни за правото и правдата, законитоста и уставноста во Република Македонија. Тоа се судовите и како прв Врховниот суд на Република Македонија и како второстепен суд Апелациониот суд на Овде сме пред судовите во Република Македонија, бидејќи овдека е ставена заверка на криминалното работење на одредени компании. Значи, овие компании си нашле начин преку една криминална власт да заработуваат од граѓаните. Тие нашле начин како да ве ограбат, како да ве рекетираат и вие ништо да не може да направите. Тие удриле на обичниот човек, бидејќи мислеле дека тој не може да се брани. Е, па можеме да се браниме и ќе се браниме! Сега ќе ги прочитаме судиите кои што донеле пресуди незаконски, односно противзаконски во корист на монополот Балкан Енерџи Груп и ги оштетиле граѓаните. Судиите се Весна Богдановска, Емилија Шопар Јованова, Јасмина Блажевска, Благица Ѓошевска, Андреј Димовски, Виолета Поповска, Љубица Колиќ, Мирјана Цвиткова, Мирјана Нонковска, Татјана Поповска Николовска, Наташа Тодоровска, Татјана Клинчарска. До претседателот на Апелациониот суд, до претседателот на Врховниот суд, се обраќавме до сите надлежни да постапат по службена должност и по наше барање. Никој не се одзва и не се осмели да почне да постапува, а не да донесе некое решение, да донесе, да превземе мерка и да го прекине овој јад, овој срам и оваа голгота на обичниот граѓанин на Република Македонија. Здружението за заштита на граѓански права НОПА Саран Скопје бара моментални оставки од претседателот на Основен суд 2 Илир Сулеймани и администраторот на Основен суд 2 Никола Блажевски. Оставките ги бараме поради прикривање на незаконското работење на 25 судии на Основен суд 2, непостапување по барањата на граѓаните со учество во нивното рекетирање и осиромашување со цел да овозможат профити на одредени криминални компании. Значи, ова го бараме од претседателот Илир Сулеймани и Никола Блажевски, администраторот, тоа се првите двајца луѓе во судот, бидејќи го прикриле криминалното работење на овие 25 судии од Основен 2, меѓутоа тука не престанува ова дело. Имаме и дополнителни судии, на вкупно 44 судии, заедно со судиите од апелација, работеле незаконски и ги оштетиле граѓаните. Затоа ги бараме првенствено овие две оставки, бидејќи има промена во претседателското место на апелација, ова ќе го изнесеме повторно на нови претседател кога ќе го изгласаат.